Краток коментар околу Немам коментар, едноставно да ви кажам, затоа што крајот на краиштата, видите, оваа влада е година и пол во, и речиси на два пати сме имале и избори, изборен период и не може да очекувате некои кој знае какви фундаментални реформи од типот што ние зборевме по тој основ за да се евидентира колку и како. Инаку, факт е дека тие констатираат во делот на ова што ние разговаравме, не се препознаваат одредени политики за зајакнување на економијата и структурните реформи. И ова не е нешто што не го знаеме и не го знаеме од поодамно, така да мислам дека единствено политичкиот дел не би ја коментирал, што би требало да се видат опции за да се унапредува во тој дел интеграцијскиот процес, тоа е неминовно, за да и задржиме помладите тука, инаку проблем. Кои се трите